Германците со еден потег го ничкосаа Пекинг на колена. Засенувајќи ги сите останати премиери, новиот концепт на Мајбах предизвика целата светска јавност да превртува со очите. Но во Мерцедес се задоволни. Ultimate Luxury концептот го окупираше целокупното внимание. До толку што за ова возило со екстравагантен изглед тешко е да се оформи сопствено мислење. Треба многу фантазија за да се свати што сакале неговите креатори да постигнат. Сепак да не бидеме толку строги, бидејќи е јасно дека на светов има луѓе кои едноставно сакаат да бидат различни. Исто така е јасно дека тие луѓе најчесто имаат и многу пари. Затоа и идниот најголем модел на марката од Штутгарт ќе има едно чудо технологии во себе и просто ќе плива во луксуз. Долг е 5,26, широк дури 2,1 метри и поставен е на тркала за четири електромотори со вкупно 750 коњски сили. Автономијата изнесува 500 километри, а беше истакнато дека со специјален полнач за само 5 минути батериите ќе се наполнат доволно за поминување 100 километри. Максималната брзина електронски е ограничена на 250 километри на час, а доколку стане сериски производ, ограничувањата за цената ќе нема. Помеѓу се што е кажано за него во Пекинг се спомна и дека можеби ќе ја замени ГЛС класата, но тешко е во тоа да се поверува.